Пелистер го сруши клубскиот рекорд по последователни победи и успеа да покаже покрај квалитетот и карактер на гостувањето во Гевгелија. Колку тоа го јакне моралот на екипата, посебно пред дерби мечот против МЗТ Скопје Аеродром? Па, искрено, не не заложуваат тие рекорди што се спомнуваат и такви слични работи. Најбитно целава ситуација што покажавме карактер во Гевгелија на тој последен натпревар, што од една без ситуација искочивме на крајот победници. Се очекуваше дека ќе се деси тој таков некој лош натпревар после таа добра серија од шест натпревари. Како што кажав, најбитно на крајот е што искочивме како победници на тој натпревар. За МЗТ Скопје Аеродром не треба да се трошат зборови, но сезонава игра променливо, има и веројатно и други приоритети, вклучувајќи ја и АБА2 лигата, во која што ќе игра следната недела. Со какви очекувања гледате на мечот утре вечер? Па нема, како што кажа ти, нема што многу да се збори за МЗТ, знаеме дека секоја година има квалитетен ростер, квалитетна екипа, секоја година атакува и на таа двојна круна, атакува на тоа прво место во АБА2 лига, што ќе донесе пласман во АБА1 лига, го бркаат исто тоа уназад више две-три години. Наше е да се спремаме, немаме многу време, имаме еден тренинг пред натпреварот, еден ден имаме пауза, да се спремаме максимално. И здравје Боже да влеземе на тој натпревар многу поразлично него што влеговме со последниот натпревар со Кожух.